Е, проклетија, е, да ме отре, па моли. Доста, доста, кучко една, ќут, ќут, кобило една, срам да ти е, гнидо една, вошка, ќут, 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 глас да не сум ти чула. Разбра? Ајде, ајде, добро, ајде. Ајде. Ајде, ајде, бегај таму. Бегај таму. Ама, а, мрзо една непрокопсана. И слушај ваму, слушај ваму. Немој случајно зелникот да си ми го загорел. Ајде. Немој да ми јокаш. Проклетата жена. Каде, каде, каде? Ваму, врат се, врат се. Слушај ваму, слушај ваму. Кога ќе се вратам, детето да го надоиш. Ова да го нараниш, да го легнеш да преспие и се да завршиш по куќи како што се договоривме, разбра? Добро, добро. Ајде, ајде, бегај таму. Бегај таму. Иване! А, мрзо една, Иване! непрокопсана. Иване! Иване! Ти ли ме викаше, Бојане? Јас. Е, виде што ми направи, а? Е, проклетија! Што беше тоа викање кај вас? Како што беше, како што беше, како и секогаш за детево. Научено е сѐ в раце да го држам. Ако го оставам, ќе пишти како прасе. Не можам ништо да фатам од него. Ете, жената ми порача баница. Ако го држам, ќе нема баница и ете ти кавга. Ако сучам баница, тој ќе плаче и ете ти пак кавга. Женска работа, Бојане, женска работа, е. Токму, токму, брате, женска работа. У, и ова моева е проклета, ама ова твоева. Е, ја, гледај, целиот сум модрици овде, ја, целиот. Ме отепа проклетијата, ме отепа. Да си бев барем во машко облечен, се ти ки потурите потврди, ама ова кошулава тенка, тенка, оу, ме отепа. О, брате, дали некогаш ќе ни се врати силата и власта? А? Ќе ни се врати утре сабајле. Знаеш што, понекогаш така ми доаѓа однатре да се обесам на сливана, па нека тепа, нека тепа, нека тепа, нека се изнатепа проклетијата. А и ова папустово метнато на неа, барем машко да беше. Е, а што не му направиш попара со вино и така ќе се испие цел ден? А, да можам да најдам вино. Еве, пред некој ден купив вино, целото го испи. Целото. О, јас имам, како за толку имаме. Е, погледни ми ја бавчава. А, тревка нема, тревка. А ние кога бевме на власт, а? Целата тревос, абе, една трева вака, толкава. А сега, сега не ми остава тревка да... Ќе одам, имам тука вино во трапови. Го кријам и ова мојава проклетава пие многу. Ајде, ќе ти донесам винце. Сега тато ќе ми ти даде тебе попаричка со винце, па ти ќе ми нанкаш, а тато ќе сучи баница. Еве ти, еве, и сега ќе му надробиш од срединката малку, така, и нека си лапка, нека си лапка. Да, така ќе направам. Така ќе направам. Момче оде за вода со две стомни шарени, оф, аман, аман. Момче оде. Добар ден, стрико Иване. Добар ден, Стојанче, како си, а? Арно, арно. Тате, јас ќе одам по вода. Ако, синко, оди. Момче оди за вода. Момче оди за вода. Што јунак е Стојанче, Бојане, а? Јунак, јунак. Е, да беше јунак, конј ќе препушташе, искри ќе прска, а тој со шамија на глава, со стомните во раце. Еми, Божја работа. Божја работа, Бојане, Божја работа. Абе, што правиш ти таму, бре, сред двор со тоа детето в раце? Ќе го изнастинеш! Еве, си правиме муабет со батко Бојан, нешто за женски работи. За работа. Си зборувате за работа. А бре, работа не се работи со зборување, ами со работа, бре. А? Ја слушна ли, Бојане? Ова ли е керка, бре? Вие, мажите, по цел ден се жалите оти многу сте имале работа. Не сте можеле да ја завршите. А по цели денови стоите тука на плот и си зборувате. О, колку за зборување, вие жените зборувате многу повеќе од нас мажите. Да, ние зборуваме, ама работата ни оди. Ви оди, затоа што Господ ви ја даде нашата сила. Ако не ни се мешате, и нашава работа побргу ќе оди. Ќе оди вашата работа побргу. О бре, една манџа ќе земете да сварите, ќе ја пресолите. Еден леб ќе земете да испечете, ќе го изгорите. Колку знаеме, толку правиме. Ако не ви се допаѓа, сами да си ја работите домашната работа. Една куќа не може да вртите, бре, јас не знам зошто ве чуваме. Јас знам. А и вие си знаете. Море, ко ќе те кажам јас на тетка Злата, има да си го добиеш ти твоето, така да си знаеш. Ајде, јас да одам да си ја досукам баницата. Ајде. Покри го тоа детето! Ќе настине! А ти? Дома! Стојане! Стојанче! Е, застани. Ќе ми даеш да се напијам пресна водичка од бардачево? А? О. Море, шо уба била водава. А ќе ми даеш и од другото да се напијам? О, шо ти е уба, пресна водичкава. Ми иде цел бардак да го испијам. Испи го, де. Нема да ми се налутиш? Нема да ти се налутам. Ами, ако ја истурам? Е, истури го, де. Е, кај сакам јас на вака убаво момче да му ја истурам водата? Е, како да не пак сега? Убаво момче. Не ми веруваш? Ја? Види се. Е, огледалце. Е, што ми е пак убавото? Како, бре, Стојанче, што ти е убавото? Се ти е убаво. Види ги тие очи. Црни маслинки. Ох, тие образи. Бели филџани. А пак мустаките гајтан коприна. Ах, бре, Стојанче, бре. Рајно, ох, бре, Рајно, ма, Стојанче. Прстите, Рајно. А? Прстите, прстите, прстите. Се срами. Бега. Ама ќе го скротам јас. Пак ќе излези тој во дворот. Мора да излези. Рајна на порти стоеше, Рајна на порти стоеше, меракот си го чекаше, меракот си го чекаше. О, Рајна Бурева, изгоре ме, мили Боже, со неа. Јара, јара, ри, ри, рам, јара, ри, ри, рај, ра, рам. Ја, на, на, ни, ни, ра, ра, рам. Ја, ра, ра, ри, ри, рај, ра, рам. Меракот си го чекаше, меракот си го чекаше. О, о, Рајна Бурева, изгоре ме, мили Боже, со неа. Море, море, што убаво пееш, како мелем на рана. Излегов малку да заметам во дворот. Мама ми рече: „Измети го дворот додека се вратам.“ Ај, запеј ми пак. А зошто пак да ти пеам? Оти многу убаво пееш. Цел ден да пееш, цел ден ќе те слушам. Колку сте смешни вие, момите. Сѐ сакате да ви пееме. Еми, шо се изнасмеа? Што е толку смешно? Е, кажи да. Се сетив нешто што ми го кажа и беше многу смешно. Нешто што сум ти кажала јас? Сети се. Ми кажа нешто и беше многу смешно. Е, не можам да се сетам, бре, Стојанче. А, чекај, чекај. Да не е тоа што ти кажав оти си многу убав? Не, не, беше уште посмешно. Уште посмешно? Оти ти кажав дека те сакам. Добре, Рајно, каква си? Еми те сакам, бре, Стојанче. Ти си моја љубов. Ти си мој изгор. Рајно, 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 не ми кажувај срамотни работи такви, оти ќе си одам, така да знаеш. Ама дојди, дојди поблиску, не се плаши. Ама ако не ми кажуваш срамотни работи. Дојди, а! Леле, Рајно, ми ја зеде китката. Добре, Рајно, каква си? Стојанче! Немој да ми бегаш, Стојанче. Ами јас те сакам. Многу те милувам. Ние заедно си пораснавме. Еден за друг сме. Ти мене ме сакаш? Ама, не знам, мама не ме дава за тебе. А, ќе пратам јас тројници вечер. Ќе стане каил. Немој, ма, Рајно, некој може да не види. Нема никој, бре, Стојанче. Туку кажи ми, ме сакаш ли ти мене? Дојди поблиску. Рајно, Рајно, дојди, Рајно, Рајно, дојди да ти ги бакнам тоа мустачињата. Застани, бре, Стојанче, не бегај, не се плаши. Види што имам за тебе. А? За тебе го купив. Од пазар. За мене? Аха. Ама немам кај да го скријам, а мама ми рече од девојки ништо да не земам. Еми, ќе ѝ кажеш оти си го купил. Со кои пари, мори Рајно? Мене мама ништо не ми дава. А да го скриеш в пазуви? А? Чекај, чекај, чекај. Јас ќе ти го клам в пазуви огледалцето. Е, убо де, а, таман работа, Радо. Ајде, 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 па ќе се видиме кај кметицата. Што правиш, бе? Што правиш ти? Метам. Кај ти е метлата? Збирам листови. Море, ако те фатам. Мора ако те фатам со стапов. Ајде, оди најди метлата брзо. Е, баш ми е гајле ако ме фатиш. Рајне, Рајничке. Кажи, Рајне, кажи, душо, кој ти нишан сторил, кој ми... Мене ли ми пееш, Стојанче? А на кој друг? Каде беше? Ами појдов, ме викна татко ми, да видам дали ја испекол питата. Тој не да ја испекол, ја препекол, ја гленосал целата. Сега кога ќе му дојде мајка, леле, леле, ќе му каже убаво. А, Рајне, и ти мене ќе ме тепаш ако ја изгорам питата? Јас? Тебе да те тепам? Не бре, Стојанче. Јас тебе саде ќе те галам, ќе те милувам, на раце ќе те носам. Ако треба, награди питата ќе ти ја испечам. Сите така велите на почетокот, ама после... Рајне, јас треба да одам. Мајка ќе не види. Ајде. Ау! Ау, не! Немој! Ау, мајко! Мајко, ау! Ау, ле! Полека, бе, полека, бе! Абе, ќе не чуе, бе, јас тебе ќе ти дадам, јас тебе незоврива! Ќе ти дадам јас на тебе незоврива! Ќе видиш ти! Незоврива! Мори, тетка Злато, шо те налути овој? А бре, Рајне, му велам да свари грав за вечера. Доаѓам дома и го прашувам до каде е гравот. И ми вели, не сака да зоврие. Гледам во тоа огништето, бре, ни жарче, ни оган запалено. А гравот си кисне ли си кисне во ладна вода. Знаеш ли што ми одговори? Му велам, каде ти е огнот? Ау, рече, па јас заборавив да запалам оган. Леле, дали ти се верува? Го гледам, го гледам, го гледам. Брж, брж. Бе, како да не викам, бре? Ќе се дерам, нека разбере цело село дека немаш и чум во таа глата. Дојди сега ваму. Дојди, дојди да си го запалиш огнот натре. Брзо, стоп! Дојди ваму. Што е ова брада овде? Што е ова брада? Што ти реков јас тебе? Дали ти реков да избричиш брадата и мустаките? Да. Ти реков ли? Си се видел ли ти во огледало на што личиш? Дали си се видел во огледало на што личиш? На караконџол! Ајде сега да се бричиш, брзо! Запали прво огнот! Мори, тетка Злато, немаш само ти мака. Оној нашион ја изгоре питата утринава што ја стави. Види го. Што стоиш, бре, ти како мисир, бре? А бре, бери тоа прачки тука, помогни му на татко ти, зашто нема што да се јаде. Не ме гледај така. Мори, тетка Злато, немој да го караш толку многу. Види шо лично момче. Лично, лично, ама личотија куќа не врти. Ај, проштевај, јас ќе си појдам дома, да не дојде мајка. Ај, до гледање. До гледање. Злато! Злато, ма! О, кметице! Абре, ајде, не стој долу, ајде, влези, повели, качи се горе. А, не, не, не. Види што е убаво овде долу во дворот. Ајде, ајде, надвор ќе си седнеме. Ајде. Дојди. Ајде, ајде, сега. Стојанче, маме, донеси софра и две столчиња, кметицата дојде, брзо. Веднаш, мамо. О, добре ми дојде, кметице, добре ми дојде. Муа, муа, муа. Аха. Па, како си, злато? А, како? Добро. Добро. Се расправам со оној мојот непрокопсан. Каде овие, мамо? Тука, тука, ето, тука, тука. А, така, така. Тука, овај. Па, како си, Стојанче? Арно, арно. Арно, а? Ај, ова цвеќенцево. О, науфт. Ај да те видам. А, така. Добро, добро. Кметице, цел како татко му. Сѐ по него да оди. А, злато. Немој да го караш. Немој, види го. Убаво момче, кротко, мирно, послушно. Не, не е убаво да го караш вака. Е, синко. А, чекај. Сум ти донела нешто, а? Види, види. Види што сум ти донела. Ајде, отвори го, отвори го. Леблебија и суво грозје. Сполај ти многу, кметице. Стојанче, хајде бргу, донеси пагурчето да се напиеме по една ракија со кметицата. А, убаво ти е момчето, злато, убаво. Кротко, мирно, Је, је. послушно. А ова Рајна, да не го подзагледува нешто него, а? Стојанче мој. Не. Не, кметице. Јас досега такво нешто не сум видела. Не, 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 не. Слушај, ќе ти го зацрни детето, да знаеш. Ја гледаш каква осојница е? Иста како мајка ѝ. Ја гледаш мајка ѝ што не прави на собранијата? А? На последниот состанок иде? Повели, мамо. Ајде, кметице, добре ми дојде да си се напиеме. Ајде, ајде, да остаја Рајна. Ајде. Остаја Рајнето. Па, ајде. Стојанче, во твое здравје. Леле! А мезе, бре? И мезе ли? Што ти реков? Ти реков ли? Го гледаш? Чекај, чекај. Што ти реков јас тебе? Да ги избричиш мустаките. Ти реков ли? Не. Не, злато, мустачињата не. Не. Кметице. Не сакам мустачињата на Стојанче. Кметице, ние убаво се договоривме на состанокот. Сите мажи да ги избричат мустаците. Така ли беше? Така беше. Се договоривме. Ама, некако маж без мустаки. Ај да им дадеме малку слобода на мажите. Нека носат мустаци, а пак на Стојанче многу убаво му стојат мустачињата, брадичката може. Може. Ама мустачињата не, не. Ајде сега, ајде, не стој како мисер, оди речи му на татко ти нека сецка побргу тоа мезето. Ајде, ајде. Ајде. Е, кметице. Јас кога му носев ракија, дали смеев да помислам да му донесам без мезе тука? А сега ги гледаш, се прават како ништо да не знаат. Е, дека не знаат. Знаат. Се знаат. Така им чини. Само се прават дека не знаат. Зошто? Чекаат да им се вратиме дома, да си се вратиме во куќите, да кажеме: „Вие не знаете, ние знаеме.“ Ќе чекаат. Па така ли се дава власт? Ајде, здрави, а? Што си мислат тие, бе? Дека така ќе им ја дадеме ние власт? Будали мажи, бе. Така ли се дава царство, бе? Ајде, на здравје. Не можам да им се начудам на умот. Е, знаеш што? Нешто многу убаво направивме. Што решивме од сега натаму, кога ќе се роди дете, мажите да лежат леунки. Браво! Тоа убаво го направивме. Браво, кметице! Ајде, на здравје. Браво! На здравје. Него. Еј, ау, бараке. Слушај, мене ми текна нешто уште поубаво. А? Да сака дедо Боже, си велам. Да сака дедо Боже. Не, не ние да раѓаме, како досега. Аха. Туку тие да раѓаат. Па тогаш ќе ги видам дали можат со носот да излезат надвор низ вратата. Да видам тогаш. Е, да го молиме. Да го молиме. Да го молиме дедо Господ, како што ни ја даде власта. Исто така. А не, не. Не. Не може, Златко. Зошто, кметице? Не може, тоа раѓањето сетаки Божја работа е, не. Бре, ќе го молиме дедо Господ, секој ден ќе го молиме, како што ни ја даде власта, исто така да направи. Да направи, а? А, да. Не. Ајде, думај, думај, ќе ти текне, кметице, а, ќе ти текне. Да мислам, а? Да мислиш, да мислиш, кметице. Мислам, да ти кажам. Мислам јас за сите, мислам. За целово место мислам. Да, на здравје. Тури ми уште малку. Ама да прашам. Злато, да прашам. Прашај, кметице. Мисли ли некој за мене? А? Има некој да мисли за мене? Како сум? Како ми е? Дали ми е тешко? Што правам сама без маж? Чекај, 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 како без маж? Па каде е дедо Сане? А? Кметице, што му е на дедо Сане? Ништо не му е, го испратив во манастирот кај другите старци, да си чека да си умре, не го бива за ништо, да ти кажам. Ајде. Не слуша, не гледа, ни една работа не може да заврши како што треба. Зашто ми е? Го испратив таму, го, да ти кажам, многу ми е тешко сега без маж. Тоа и порано бев без маж. Не дека беше некој маж. Ама сега ептен сум без маж. Ајде, на здравје. А убава ракијата. Туку, знаеш ли што си мислам? Како може во женско царство ти, кметица, да останеш без маж? Тебе ти треба, кметице, да си најдеш едно убаво, едно лично, едно младо маженце, убаво, како што ти прилега, како на кметица, бре. Е, па, веќе си најдов. Кажувај! Кој е тој среќлија? Кажувај брзо, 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 брзо! Ваш Стојанче. Стојанче, мислиш? Нашиот Стојанче наш. Кметице. Па Стојанче наш е многу, многу млад. Ништо не знае. Нема да знае како да ми ти угоди, кметице. Ќе ми угоди, ќе ми угоди. Не бери гајле. Ќе ми угоди. И да ти кажам, јас одамна му го имам меракот. Аха. Знаеш колку ми лежи на душа? Одамна. Така, така. Така. Па, знаеш што? Што? Пивни, пивни малку. А, до вечер ќе ти испратам стройници. А во недела свадба. Бидува? Е, како не бидувало, море кметице? Како не бидувало? Туку да викнам по мој Бојанче, да му кажам да се израдува и тој Бојанче. А сега, сега. Бојан! О, Бојан! О, добре дојде, кметице. А како е? Има работа, а? Ој, ај, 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 не прашувај. Ај, главата ќе ми прсне од работа. А, но, о, жешко ти стана. Абре, Бојанче, кметицата за какво арно дошла. За какво? Многу убава вест ни донесе, Бојанче. Дојде да го бара Стојан наш. Да го бара? Зашо да го бара? Не е време за жнеење, мислам, не е жетва време. Будала, будала еден, бе. Како зашто? Абре, за маж да го бара, наш Стојанче, за маж да стани на кметицава. О, ами, дедо Сане? Дедо Сане. Бе, да си отиде, ме остави сама. Ау, Бог да го прости, Бог да... Па не сме чуле како, кога тоа? Не е умрен, бе. Што? Не е умрен, го испрати во манастирот кај другите стари, да си умри. А, ами сеедно, и оттаму враќање нема. Сеедно, Бог да го прости. Кметице, може ли барем да поменат 40 дена, да му пееме на дедо Сане, па после... Абре, бегај, абре, бегај, излегувај, абре, бегај од тука, абре, бегај од тука. Леле, јас будала, бре, најдов кого да прашувам за совет, бре, леле, леле, леле. Туку, ајде, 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 кметице, да ја мавнеме. И да одиме, ќе ни почне, ќе ни почне собранието, ќе не чекаат и знаеш, до вечера, до вечера стројници. Бојане! О, Бојан! Кажи ми. Бојан! Слушај вамо. Немој нешто вечер да недостасува на софрата. Кметицата доаѓа со стројници. А? Да, си. Ајде, ајде. Чекај да ја мавнам, чекај. Ајде, ајде. Ајде, оди, кметица, ајде. Ти прва, јас по тебе, кметице. Не сакам, не сакам, не сакам. Не плачи, бе. Не плачи, сине, не плачи. О, сине, откако ја изгубивме силата и власта, станавме бетер од жените што беа порано. Не сакам. Не, ако не ме ожените за Рајна. Ако не ме ожените за Рајна, ќе се обесам. Рајна. Ми, и таа ќе те тепа пет пати на ден. Аха, мене Рајна ми кажа дека никогаш нема да ме тепа. Тај ќе ме гледа, ќе ме гали, на раце ќе ме носи. Па што? И да ме, барем е млада, убава. Стојанче! Стојанче! Рајне! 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 Добра вечер, стрико Бојане. Добра вечер. Рајне! Рајне! Ќе се обесам! Доста! Рајне! Ќе ти умрам! Доста! Јас вечерва на собранието разбрав. Мајка ти твоја кажа оти ќе те земи кметицата. Знам, Рајне, знам. Рајне, а? Земи ме. Каде? Води ме. Каде? Носи ме на крај на светот, Рајне. Рајне. Носи го. Да те земам бегалка? Земај ме, Рајне. Чекај малку. Стрико Бојане, ќе ми дадеш ли да го земам бегалка? Благословени да сте, деца мои. Ајде. Ајде, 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 ајде. О, ајде, гледај. Сега јас да собирам душа. и да издржам. Стојанче. Е, мисир! Готово ли е? Вечерва доаѓаат стројници. Немој да не е сѐ зготвено како што се договоривме. Има да игра. Ќе си го добиеш ќотекот пред гостите. Е, Стојанче, каде? Се дотерува ли? Стојанче. Готов ли е? Избега. Иван ми кажа дека избегал заедно со Рајна. Чекај, чекај, чекај. Како избегал? Каде избегал? Кога избегал? Стојанче избегал. Каде избегале? Како можеле да избегаат? Па цело село е опколено со стражари. Нема да можат да избегаат. Како? Тие знаат дека... Ау! Рајна! Рајна! Таа завршила работа. Таа кучка завршила работа, неа ќе ја пуштат. Неа ќе ја пуштат, а покрај неа и него. Леле, леле, што ќе кажам на кметицата? Како ќе кажам на кметицата? Леле, што ме снајде. Господа ги отепа. Леле, сега ти ќе си го добиеш. Леле, ти сега ќе си го добиеш. Што ти ќе си го добиеш? Што? Не знам дека ти им помогна да избегаат. Мислиш дека не знам? Вака, Свети Никола, никој нема да не познае. Многу убаво сме преправени. Се преправивме како луѓе и никој нема да не препознае. Не. Туку ти, Свети Никола, многу ја греши. Оди, бре. Многу. Ами кога ти велев да не го молиш Бога да им дава власт на жените. Не се смеј, еј, не се смеј. Што ќе правиме сега? Абе, малку ли им викаа мажите на жените? Така е. Сега жените нека викаат по мажите. Ова не е малку. Види, сега нека се смени малку работава и нека видат како изгледа таа работа. О, го отепа. О. Знаеш што? Ај, јас и ти да влеземе внатре, оти кој ќе не види, белки ќе се засрами, па може и ќе престане да го тепа човекот. Леле, го тепа. Во право си. Ај да влеземе. Ти ќе одиш? Не, не, оди ти прво. Оди. Оди, ми е страв. Е, хајде, јас ќе одам. Ајде. Дека ти им помогна да избегаат. Мислиш дека не знам? Што барате вие тука, бре? Кој ви рече да влезете во куќава? Да поспиеме, да... Преноќиште бараме. Кој ве покани, непрокопсани ни едни? Никакајци. Чекај, чекај, невесто, само да преноќиме, толку беше работава. Сега ќе видиш ти. Ја бе, ова. Море, лошотија! А сега, бре, Свети Никола, види ли што направи. Ах, кога ти велев да не им помагаш, а ти мислеше добро да направиш. Е, не е така. Кога ќе им дадеш власт, забораваат на другите. Сега што да правам, не знам да ти кажам право. Да одам пак да го молам Господ, некако срам ми е да ти кажам право. Вистина, Господ сѐ гледа, ама пак некако морам да појдам кај него и да му речам: „Прости ми, Боже.“ Не, не, не можам, не можам, срам ми е. Не знам што да. Не, јас ќе ти кажам. Сега пак ќе се вратиме внатре. Добро. Ќе влеземе и ти ќе му го подадеш стапов на мажот. Кој стап? Е, овој. Ќе му го подадеш на мажот. Стапов? Да. Само толку? Само тоа. Ами ко така. Ај. Пак ли вие? Колку пати да ви кажам дека треба да си одите? Малку ли ви беше ќотекот, бре? Малку ли ве тепав, бре? Сега ќе видите вие. Е, е. Што е ова? Што? Зашто не можам да го земам став? Што е ова? Што се случува? Ама, кои сте вие? Аха, аха. Ете, ние сме тие што ви дадовме власт. Го замоливме Бога да ви даде сила да не ве мачат повеќе мажите. А вие, а вие што направивте? Кога ја зедовте власта, заборавивте на маките. И сега, и сега ги мачите мажите. Е, е. Сега ќе си биди како што си беше. Да. Само мажите сега знаат дека можам пак да го измолам Бога, па нека му ја мислат. Ти јасно ти е шо сакам да кажам? Разбрав. Разбрав, Светио, разбрав. И на другите ќе им кажам. А сега ќе појдам да го побарам Стојанчета и Рајна. А ти вечера да спремаш за гости. А на чело на маса ќе седат овие двајца гости. Ве молам да ми простите. Не знаев. Простете ми. Хајде. Ај, нека ти простено, нека ви е просто.